текот на денешниот ден во Тетово преовладува облачно време со слаб ветер, претежно од северен правец. Температурата на воздухот измерена во 13 часот изнесуваше 8 степени, а релативната влажност на воздухот 85%. И до крајот на денот, без некоја промена на времето, во Тетово, како и во поширокиот полошки регион, ќе се задржи претежно облачно, а кон крајот на денот, и особено во ноќните часови, ќе има услови за повремен локален дожд со послаб интензитет. Највисоката температура на воздухот во Тетово ќе достигне до осмиот степен. Во текот на утрешниот ден ќе имаме претежно облачно и постудено време со повремени врнежи од дожд и со умерен ветер од северен правец. Утринските температури во Тетово ќе се спуштат до третиот степен, а дневната највисока температура ќе достигне до петиот степен. На повисоките места во северозападниот дел, значи, врнежите ќе бидат од дожд и снег, а на планините од снег. Во среда ќе имаме преодно стабилизирање на времето, значи во полошкиот регион ќе превладува променливо облачно време со слаб до умерен ветер од северен правец. А во четврток во попладневните часови ќе има услови за повремен слаб локален дожд. Потоа од петок, па и за време на викендот ќе имаме стабилно време и посончево време, значи ќе имаме сончево со мала до умерена облачност, а утринските температури ќе бидат негативни, значи во полошкиот регион, значи утрата ќе бидат постудени, а дневните температури во овој период ќе бележат тенденција на благ пораст. Највисоката температура на воздухот во петок и за време на викендот во полошкиот регион, значи во Тетово, ќе достигне во интервалот од 10 степени до 11-тиот.